Русија предизвикува енергетска зависност на Македонија со контролирање на единствениот гасен пазар преку трансбалканскиот гасовод, а последните неколку години Москва вешто ја користеше политиката на нестабилност во Македонија за да го подкопа незиниот евроатлантски правец. Тогаш претходната власт во Македонија имаше улога во заекнувањето на врските со Москва, не само во националниот, туку и во регионалниот енергетски сектор. Ова се дел од заклучоците на извештајот на влијателниот центар за изучување на демократијата со седиште во Софија под наслов Рускиот економски печат во Македонија, за чија изработка биле користени истражувачки новинарски историји и анализи на релевантни експерти и организации од Македонија и од регионот. Македонија е целосно зависна од рускиот газ и со цел да стане транзитен центар, поранешната влада настојуваше да влезе во два големи проекти под водство на Русија, Јужен поток и неговата замена Турски тек. Се наведува во истражувањето на Софискиот центар. Извештајот посочува дека, иако уделот на руските инвестиции во Македонија изгледа мал, само 27 милиони евра до 2015 година, добар дел од тие инвестиции доаѓаат преку трети земји, вклучувајќи ги офшор зоните како Кипар и Белизе, така што се прикриваат вистинското собственишто и влијанието врз економијата. Истата анализа тврди дека компанијата што сакаше да превземе едно од најголемите енергетски компании во Македонија водела до уште еден даночен рај, Девствените острови, а оттаму до руско-израелски бизнисмени. Друга пак кипарска компанија според анализата го поседува Југохром и незината трага води до компанија во Хонг Конг. Руското економско влијание врз Западен Балкан е концентриран во мал број бизнис сектори, како што се енергетиката, банкарството, металургијата и недвижнините. Но Русија најмногу ја користи зависноста на тие земји од гасот што го купуваат од неа и врз основа на тоа врши политичко влијание. Според Центарот за изучување на демократијата од Софија, во Македонија се регистрирани 78 компании со најмалку 25% акции во собственост на руски ентитети или поединци, а дел од руското корпоративно влијание во Македонија се канализира преку трети земји. Во анализата како посебен пример се издвоени бизнисите на Сергеј Самсоненко, со акцент на спортската сала Јане Сандански во Скопје, добиена на 35 години, а менаджирана од кипарска фирма со врски со компанија во Белизе, која според извештајот на Софискиот центар има иста адреса со фирми кои се поврзуваат со луѓе блиски до врвот на претходната власт во Скопје. Постојат сериозни индикации, се вели во анализата, дека Русија се обидува да го искористи македонскиот енергетски сектор за да оствари доминација во политиката на земјата. Да успеа руските бизнисмени да ја преземат едно од најголемите македонски енергетски компании, целосно ќе го контролира енергетскиот пазар во Македонија. Стои во извештајот во кој се наведуваат и дека цената што ја наплаќа Русија за гасот е меѓу највисоките во Европа, а земјата е целосно зависна од нејзината испорака. Иако руското економско влијание во Македонија е помалку изразено во споредба со другите земји од Западен Балкан, има потенцијал за негов раст, предупредуваат експерти, бидејќи Русија, како што велат, има посебен план за проекти во енергетскиот сектор и во следната декада. Секој знае што сака Путин, но наместо тоа да биде голем план, имате многу индивидуални актери кои може да бидат амбасадори или политички представници, или може да бидат шпиуни или руски бизнисмени, но може да бидат и локални бизнисмени кои сакаат добра сделка со русите. Извештајот на Центарот за истражување на демократијата завршува со препораки како Македонија да се заштити од сомнителни инвестиции и од несакано влијание. Една од препораките е да се отвори независна канцеларија за финансиско разузнавање, која ќе алармира кога сомнителни пари ќе сакаат да се слеат во македонски стратешки сектор, а втората препорака е либерализација на енергетскиот пазар согласно Европската енергетска регулатива.